Подадена согласност од Општина Кочани и одобрение од МВР СВР Штип, Ротари клубот Кочани Виница ќе одржи трка во Кочани со обврска за спроведување на сите мерки за безбедност согласно добиената документација. На ден 28 во периодот од 10 до 13 часот за сообраќај нема да се користат следните сообраќајници во Општина Кочани на кои ќе се одржува трката. Стартот е од градскиот парк, односно од крстосницата на улицата Тодосија Паунов со улицата Асном од Домот на културата, под десната коловозна лента од левиот коловоз во правец кон Виница, пред големиот кружен тек кај основното училиште Малина Попиванова, назад под десната коловозна лента од десниот коловоз во правец кон полициската станица со полукруг на кружниот тек по улицата Никола Карев, односно десно по улицата Маршал Тито, десната коловозна лента на мостот кај шопинг центарот и десно по Кејна Револуција до целта, односно до градскиот парк, крстотницата со улицата Тодосија Паунов по улицата Асном. Во интерес на безбедноста на учесниците во трката и сообраќајот, пазарчето кај автобуската станица во Кочани нема да работи. Се замолуваат сите граѓани за зголемена внимателност и предпазливост, со што ќе се даде подршка за настанот и безбедноста на сите граѓани. Организаторот е должен веднаш по завршувањето на трката сите сообраќајни знаци, други ознаки, уреди и предмети кои се поставени заради трката да ги отстранат.